Тука треба да се интензивира малце работата, поради тоа што повеќе сега загадувањето по големиот дел доаѓа од домаќинствата. И некаде околу 90% од домаќинствата се греат на дрва или други загадувачки материи. Исто така треба Обштинскиот инспекторат, но и Државниот инспекторат да работи малце по-строго со контроли кон компаниите од категорија Б, што се. Тоа се повеќе, значи, овие автоплацови, отпади, исто така фабрики за мебел, кои ги има во голем број во Тетово, кои исто така загадуваат за грејење на нивните капацитети, значи користат секакви материјали, како што се и верици и други материјали кои ги користат во нивното производство. Нормално се зборуваше минатата недела дека ќе имаме јавен превоз, значи конечно. Тука ќе треба малце да стане построго со контролите или да се поскапува паркингот во градот за луѓето да не ги користат колите кога ќе имаат автобуси. Значи треба се уште многу да се работи, има начини, има решенија, само треба јасна волја и работа од надлежните за уште еднаш понатамошно намалување на загадувањето.